Зимски камп во Крушево за деца од македонски заедници во соседните држави. По пет летни кампови во Охрид во рамки на проектот ја сакам Македонија на Министерството за надворешни работи. Оваа година за прв пат од 3 до 8 јануари се реализира и зимски камп. Мислам дека најголемата додадена вредност е што секоја година меѓу 50 и 100 дечиња од различни земји, од различни места седат и поминуваат една седмица или десетина дена во Република Македонија. Самото тоа што ќе можат да посетат места како Крушево или Охрид, да се запознаат со други дечиња, ствара трајни врски, и остава траен спомен кај нив за поврзаноста која имаат и културата која споделуваат со дечиња со македонско потекло од други региони. А, ова е еден долгорочен капитал и на тој начин најсилно се, се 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 афирмира македонскиот идентитет и македонската култура и надвор од Република Македонија. Со цел поврзување и доближување на младите македонци од Соединетите американски држави, Австралија и Европа, проектот исто така овозможува истажирање на ученици од универзитетско образование и млади вработени лица во македонските институции. Министерството за надворешни работи во следниот период воведе и уште една програма за можност за повозрастни полнолетни студенти генерално или вработени млади лица кои се со македонско потекло да можат да стажираат во македонски институции а дополнително ново на почетокот ова, на почеток оваа година имаме и повик за проекти за македонските заедници од диаспората и од соседството. Целото ова сите овие аранжмани одат на линија на дополнителна афирмација на македонскиот идентитет јазик и поврзување на македонските заедници со Република Македонија. Во рамки на проектот, вклучувајќи го и годинашниот зимски камп, речи си 300 деца од повеќе држави, имале можност да го учат и усовршуваат македонскиот јазик и да се запознаат со македонската култура и историските вредности на земјата, со што создаваат долгорочни врски со матичната земја и повторно доаѓаат во Македонија. Од Министерството за надворешни работи велат дека ќе ги продолжат овие проекти, за кои се надеваат дека ќе прираснат во долгогодишна традиција